Заменик министерот за економија и труд Маријан Ристески денеска во Кочани и Делчево ја презентираше мерката вработување и раст на правни субјекти од оперативниот план за вработување за 2026 година. До сега 1373 компании доставиле апликации за вработување на повеќе од 1700 лица. За лица до 29 години субвенционирањето е 250.000 денари, за лица над 29 години 160.000 денари, а за лица кои би ги вработиле од ранливите категории, тогаш помошта и субвенционирањето би било во висина од 220.000 денари. Огласот трае до 24 јули, односно до петок, да ги повикам сите правни субјекти, сите невработени лица да се пријават на овај оглас. Навистина дека е атрактивна и оваа мерка. До сега има над 1700 пријави за вработување токму со оваа мерка и околу 1400 правни субјекти кои се пријавиле на ниво на Република Македонија.